Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. I just want to know, how was the feeling when for the first time you accepted the Islam? My feeling? Yeah. Да прашам само како беше вашето чувство кога прв пат го прифативте исламот? When I want to be a Muslim, I want to read the Quran. But no Muslim give me a Quran. You know, you are kafir, najis, najis. You cannot hold the Quran. So what can I do? So, alhamdulillah, not even one Muslim friend, my friend, I have a lot of Muslim friends, not even one Muslim who came to me and talked to me about Islam. So, alhamdulillah, because I was going to be a missionary, Christian missionaries, I was learning how to propagate Christianity. But when I have a problem in having the right aqidah, tawheed, that Jesus is the Holy Father, the Holy Son, and the Holy Ghost, I talked to my father, not my real father, Christian father. Father, I don't understand the concept of Trinity. Please enlighten me. He said to me, "My son," then the father called the student, "My son, let the Holy Spirit come to you." I was waiting for the Holy Spirit, it didn't came to me. So, I want to read the Quran, nobody give me Quran. So I read the history of Sayyidina Umar, how he became a Muslim through Surah Taha. Then I became Muslim. When I became Muslim, I was very happy. I was very happy. I didn't share with my family, my mother, my brother, my sister, they don't. But I was surprised that when I became Muslim, the Muslims don't accept me like a family. They accept me like a stranger. I thought that they are like Muhajirin and Ansar. I am Muhajir, they are Ansar. But no. Of course, I don't feel good. I feel bad. But I have good friend, alhamdulillah, who always give me nasihat, advice. Be patient, be patient. And later on, I learned about Islam. I went to Medina. Alhamdulillah, I met one of the great scholars from this country, from Albania, Muhammad Nasir Al-Albani, rahimahullah alayh. He is my teacher. And alhamdulillah, maybe because of that, now I'm here. But alhamdulillah, things have changed. I have suffered for 4 years becoming a Muslim. But alhamdulillah, I now understand why. Why Allah test me. Maybe Allah want to prepare me, to make me strong, to make me ready for the mission. The companion of the Prophet also been tested by Allah. So who are we not to be tested? So it's not easy, but alhamdulillah, yeah, Allah knows best. So now I feel I'm very, very happy. I'm very proud to be a Muslim. I have my Muslim family everywhere I go. Yeah, from the east to the north to the south to the, yeah, east to west, south and north, I have family. Because I travel around the globe. I travel from Malaysia, I go dawah to Indonesia, to Philippines, to China, to Korea, to Japan, to Australia, to New Zealand, to Fiji, Tonga, Western Samoa, Papua New Guinea. I travel to Europe, to Canada, to America, to Norway, Holland, UK, everywhere I go, I have family, yeah, among the Muslims. So now I'm very, very proud to be a Muslim. In the beginning, I had problem. Not from the not yet Muslim, not from my family, but from Muslim who don't understand the spirit of Islam. Ќе се потрудам, значи, кога станав муслиман за прв пат сакам да го читам Куранот, но немав можност да го читам, бидејќи луѓето, муслиманите со кои што зборував, ми велеа дека си нечист, дека не си пријател, дека не си достоен да го читаш Куранот, а јас сакав да изнајдам начин, значи, да прочитам и да разберам малку повеќе за Куранот. Го прашав, бидејќи бев христијанин претходно и имав намера, значи, да тргнам на мисија како христијански мисионер, и кога, бидејќи христијанството научи на Таткото, на Синот, на Светиот Дух, побарав од татко ми да ми даде препорака, значи, како понатаму, што е суштината на ова тројство. Он рече: „Почекај да дојде Светиот Дух и да те вдахне, значи, со разбирањето.“ Јас чекав, чекав, но Светиот Дух, значи, не дојде, не се појави. Така да јас планирав да читам и да учам малку повеќе за Куранот, читав, значи, за историјата и за животот на Омер, како он се упатил, значи, при слушањето на сурата Таха. Кога станав муслиман, значи, очекував дека муслиманите ќе ме зграпчат и ќе станам дел од нивното семејство. Мислев дека муслиманите мене ќе ме прифатат како првите мухаџирун, а тие како енсари. Очекував дека на друг начин ќе се развива тоа, така да бев малку неочекувано, значи, незадоволен со почетокот како муслиманите ме прифатија. Но, фала Богу, имав еден добар пријател кој што ме советуваше да имам трпение, а потоа и 4 години понатаму дознав и разбрав зошто сето тоа се случуваше. Изгледа беше волјата на Аллах да ме подготви за мојот живот понатаму. Јас понатаму станав, отидов на студии во Медина и исто така учев и кај Мухамед Насредин Албани. Аллах нека му даде рахмет на неговата душа. И ме подготви, значи, Аллах за мојот понатамошен живот, бидејќи сите пратеници, сите луѓе се тестирани, така да ја бев тестиран, но дефинитивно денеска сум многу среќен што сум дел од исламот, многу сум среќен што сум муслиман и каде и да патувам, значи, без разлика дали во Индија, во Кина, во Полинезија, во Австралија, во Кореја, во било кој дел од Европа, во Велика Британија, Норвешка, во Соединетите Американски Држави и така натаму, каде и да одам, значи, се чувствувам дека сум дел од ова семејство. Само сакам да кажам дека во почетокот не го чувствував тој дух на семејството, додека сега навистина го чувствувам семејниот дух, значи, кој што постои во исламот. And now I'm also not a stranger to all of you because my daughter married one of the brothers here in this country. I have a grandchildren here. My son-in-law is here, Burhan Shehu is my son-in-law. So now Allah is getting us closer and closer. Значи, јас сега не сум толку страници за вас тука и се надевам дека ќе се зближиме и понатаму, бидејќи мојата ќерка е омажена тука. Имам внуци, значи, сега кај вас тука кои што живеат и затоа се чувствувам многу поблиску со вас. Бурхан Шех е, значи, братот кој што ја има мојата ќерка. Kanta. Салам алейкум. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan. Unë të pyes, apo në македонски прашање. Ме интересираат две работи. Првата е каква е состојбата на муслиманите во Кина и каква е исламската заедница во Кина. Дали се многу муслиманите оддадени во менхеџ на Небија салаллаху алейхи ва селлем или се суфи повеќе? Другото прашање, значи, две прашања. Другото прашање е, што вие, Башемце, гледате после Сирија? Што стои? Значи, крајот после Сирија. I have two questions. One of the questions is, what is the state of Muslims in China today, and how is the Muslim community, the Islamic community in China, are they adherent and are they reflecting the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, or are they more of the Sufi tradition? And the second question would be, what do you see happening after Syria, basically? Muslim in China, in general, the good Muslims, the people who follow the Quran and Sunnah, they are well respected by the government. The government respect them. But also, you see some Sufis, Muslims. You know, the Chinese, when they pray to their gods, the Chinese who are not yet Muslim, they burn the joss stick. You know the joss stick? They burn and then they shake to their gods. You will come across a Muslim community. They have a masjid, but they don't make salah. They have a big pot outside the masjid, and people were Muslim. These are Muslim because they're Sufis. They burn the joss stick and they say, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad." Finish the salah. What's that bid'ah? It's shirk. Because they are ignorant, jahil. This, of course, government also have problem. But those who follow the Quran Sunnah, alhamdulillah. I've seen everybody, because I also been entrusted to do da'wah in China. So I have to travel to China on here and there to do some activities with the local brothers and sisters. This is what happened in China. Значи, во Кина имаме и вакви, значи, примери каде што се следи сунетот на Мухамед саллаллаху алейхи ва селем, но и случаи, значи, каде што доминира суфизмот. Има примери каде што имаме и во голема мера, значи, муслиманите се почитуваат, но како пример имаме една џамија каде што муслиманите, пример, прават работи кои што се налик на другото кинеско население, кои што палат едни мали тенки штапчиња, значи, кои што чадат и се молат со нив, така да имаме примери каде што тие го прават, муслиманите, значи, навидом тоа, викаат ла илахе иллаллах Мухаммед Расулуллах и го поставуваат штапчето, значи, на просторито и велат дека ја имаат обавена нивната молитва. Значи, еден апсурден пример. Но ќе кажам понатаму, бидејќи вршено и големи активности во Кина, значи во полето на даветот и во повикувањето на ислам. A bit I add about China. You have Muslims who follow Quran and Sunnah because they are productive, they are very constructive. So the government loves them. And the Muslimah wear hijab, wear niqab, no problem. In China, mashallah. We have problem in Muslim countries sometimes. But in China, alhamdulillah. Come back to Syria. Syria is the latest fitna. It's a great fitna. What should we do? This thing have happened. And Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam did say in the hadith that there's a lot of killing, there's a lot of killing, cleansing in the Middle East. And it's happening now. So this is part of, to me, I look at this as sunnatullah. So we must learn, can a Muslim kill another Muslim? No, haram. The Prophet said, if you kill each other for the wrong reason, al-qatil wal-maqtul kilahuma finnar. Both go to hell. So may Allah protect us. What happened there, we hope it will never happen in anywhere else. So we must pray for the good people, for the Muslims, to make sure that Allah give them sabr. And for those who are still doing wrong thing, may Allah give them hidayah. For those who have the power to help, they must help. The islah wa aslihu baynahuma, to find peace for all of them. So we just have to pray a lot today. And so that what happened somewhere don't happen to us. And may Allah protect us from all this fitna. Amin. Сакам да кажам дека има и такви муслимани, значи, кои го следат сунетот на Мухамед салаллаху алајхи ва селем во Кина и кои што се продуктивни и конструктивни луѓе и нивните жени носат шами, и државата, значи, ги почитува и ги третира најнормално, бидејќи се добри луѓе. Од друга страна, прашањето за Сирија, кое што начнавте, мислам дека Сирија е една голема фитна и голем проблем со кој што се соочуваме денеска. Хадисот на Мухамед салаллаху алајхи ва селем кажува дека ќе има големи убивања во Блискиот Исток во иднина и денеска сме сведоци за овие убивања, дека муслиманите ќе се убиваат едни со други. Но, како што се вели, и тој што убива и убиениот ќе завршат во пеколот. Значи, се работи за еден мощен тежок период, така да нас ни преостанува, значи, да се молиме за тие луѓе, што побрзо да се заврши ова, да се молиме за добрите луѓе кои што се затекнати во оваа работа, да се молиме мирот да надвладее и да се молиме, значи, Аллах да не чува од вакви работи, значи, да не се случат и кај нас. I have a question for the sisters. Okay. Where should we start with the dawah? We know that historically there is a lot of conflict among nations here, something that is ingrained with us. Значи, едно прашање од сестрите, каде треба да почнеме со давата тука, бидејќи имаме големо мразење помеѓу народите, историски тука кај нас, кое што е вкоренето кај нас. Како треба да пристапиме? To the sisters, number one, we have to do a lot of islah within ourselves first. We have to correct ourselves so that we become good Muslims, so we show good example to other people who are not yet Muslims. The not yet Muslim hate us maybe because they don't understand. Maybe they don't understand what is Islam. They thought that these Muslims, they are troublemakers. So let us finish them. Maybe they thought that Islam belonged to a particular race. And when they don't like that race, they don't like Islam. So there are so many confusion going on. So our duty is like in the time of the Prophet in Makkah, you have 360 tribes, qabila. 360 group, ethnic group. Prophet Muhammad bring Islam to them and make dua to them. Alhamdulillah. At the end of the day, all of them accept Islam. The enemy become brothers and sisters. It can happen even here. But first thing, we must correct ourselves, set a good example, and inshallah, we hope after doing this, we start with people who we know, our neighbor, our friend. We don't go out and call just anybody. You start from people that is close to you. Show them good example, welcome to your home, show them the beauty of Islam. Inshallah, one day they'll become Muslim. I have tried my best to talk about Islam wherever I go. Thousands of people became Muslim just through me, one person. You can do. If I can do, you can do. Just you got to show good example. We cannot give up. But if you can't do any da'wah to the not yet Muslim, to the people who are staying with you, at least the minimum that you should do, make dua. اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Oh Allah, give hidayah. Who give hidayah? Not you, not me. Allah give hidayah. Pray for them. At least you do something. If you can talk, talk to them. But best da'wah is not through words, through action. Da'wah bil hal afdal wa ahsan with da'wah bil kalam. I can say Islam is beautiful, Islam is good, but they look at me, you are not good. Then we fail. Be a good Muslim. Inshallah, we can help our neighbors. The people who hate you will love you. They hate you because they do not know who you are. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when he went to Taif, he was to call the people of Taif. They don't like him, they throw stone at him. They throw stone at the Prophet. They said that Muhammad is like a shaitan to them. He hate him. But what did Prophet Muhammad do to the people of Taif? The angel came down to him and asked him permission to destroy the people of Taif because they have hurt Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They throw stone at Prophet Muhammad. So what did the Prophet say? He said, "Inni lam ub'ath la'ana, walakin bu'ithtu da'iyan wa rahmah. Allahumma hdi qawmi fa innahum la ya'lamun." Allahu Akbar. The beauty of Prophet Muhammad. He said, "I was not sent by Allah to bring disaster, to curse these people, to destroy the people." No. I am sent as a savior, as a mercy to them. Oh Allah, give hidayah to the people of Taif, because they do not know who am I. Prophet Muhammad have gone through the suffering more than all of us. So please be humble, be patient. Don't stop da'wah. But in the same time, we must correct ourselves. Set a good example that we are good Muslim, practicing Muslim, not just Muslim by name. And may Allah help us, sisters, and at least make dua. Oh Allah, give hidayah to my neighbor, give hidayah to my good friend. Make dua to them, inshallah. That is my humble advice. Првин треба како муслимани да се подобриме самите, да се потрудиме да се подобриме самите и да бидеме добар пример за другите. Кога другите не напаѓаат или задираат во некое прашање, треба, значи, да знаеме зошто тоа се случува. Дали не мразат затоа што не не познаваат доволно, дали мислат дека исламот можеби припаѓа на одредена група на луѓе, на одредена раса, или пак е нешто погрешно со нас. Значи, треба да се подобриме самите себе си како прво. Имавме пример, значи, историски во Мека, каде што живеа 360 племиња, додека со макотрпната работа на Мухамед саллаллаху алейхи ва селем, исламот го прифатија сите овие племиња, значи, после одредено време. Значи, овие непријатели кои што беа едни за други, станаа новите браќа и сестри. Значи, токму затоа треба да почнеме прво со самите себе си, со нашето семејство, а после со блиските луѓе, значи, со соседите, луѓето кои што ги познаваме, но секој пат давајќи добар пример како муслимани. Но во секој случај се надевам дека ќе стигнеме во момент каде што ќе бидеме толку добар пример за луѓето да го прифатат исламот заради нашата добрина и нашата успешност како поединци. Имав пример каде што 1000 луѓе, значи, го прифатија исламот за еден ден. Во секој случај треба да се молиме за овие луѓе, треба најискрено, значи, да се залагаме Аллах да ги упати тие во ислам, но треба да бидеме многу стрпливи и во секој време, значи, да бидеме добар пример за овие луѓе, тоа е, значи, еден така понизен совет од моја страна. I have two last questions from the brother here and the brother there who has raised up his hand. Значи, две последни прашања од браќата лево и на крај. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. It's our pleasure to have you here to share your knowledge with us. We are thankful. I have one question, because the time is not. I have many friends, non-Muslims. Not yet Muslim. Not yet Muslim. And they come to me every year in the month of Ramadan, in Bayram, when it's our new year. They are Eid al-Fitr. Congratulations to me. And Islam teaches us that we must love them, we must respect them. And when it's Christmas, I'm not able to go to their house to congratulation the Christmas because I know that that's not true. And if I want to keep the friend, I must congratulation him to Christmas, and I am not able to do it in the way as he has with me. So what should we do? What should we do? Накратко само, значи, навистина е чест што сте присутни тука со нас денеска. Се случува, значи, имам доста пријатели, немуслимани сѐ уште, кои што покажуваат почит кон мене и разбирање кога се нашите верски празници, па ми честитаат без разлика дали е Рамазан или Бајрам и така натаму, додека јас, знаејќи кога доаѓа Божиќ, пример, знаејќи дека тоа навистина не им го честитам Божиќот за нив, но доколку сакам да го одржам ова пријателство кое што постои, значи, малку е тешко, па би сакал еден совет како треба да се постапи во тој правец. What I advise my friend, my family, my sisters, they are very strong Christian. But never once I wish them Merry Christmas. No. What I do that if I want to send a card to them, I buy the Christmas card. Okay? Inside the card, I put ayat in the Quran, talking about Jesus, the son of Mary. Some da'wah from the Quran, I send it to them. They'll be surprised. The card look like Christmas card, but inside Quran. Yeah, this is my way of da'wah. And if I see them, I wish them, "May Allah guide you." That's how I wish them. I make prayer for them. I don't have to say, "Happy Christmas," because we know Christmas has nothing to do with Jesus. Because the day they choose 25 December, Jesus was not born there. He never born in December. He was born in Muharram. Yeah? You look at the history, the shepherd is still outside. How can the winter? It's not in winter. This is a business Christmas, no, commercial Christmas. And for the Santa Claus, Father, Jesus don't know who is Santa Claus. But anyhow, they don't understand. So I will do in a very simple way. If I want to build a card, I put the words of the Quran, I send. Or if I see them, I wish them, "May Allah guide us." We can still wish them with dua. May Allah guide us. Be firm with our iman. You can have silaturahim, no problem. Visit. I visit my sister, no problem. They have any gathering, they invite me, no problem. But they make sure every food is halal for me. That's how, you know, you must be firm. But we cannot wish them something that is batil. Now, that is my answer to you. Сакам да кажам дека моите сестри се христијанки и за време на Божиќ, кога доаѓа, јас купувам една честитка, значи, за честитање, но во самата честитка испишувам некој ајет од Куранот, каде што се спомнува Исус или Иса, синот на Мерием, и тоа го споделувам со нив. Значи, една форма на давет, бидејќи не можеме, значи, да прифатиме нешто што е батилно. Во секој случај, и овој Божиќ кој што постои не е точен, значи, како датум, тој не е датумот кога што е роден Исус или Иса алейхи салам. И треба да бидеме цврсти, значи, во нашето настојување, треба да бидеме цврсти во нашиот иман, така да јас често пати ги посетувам моите сестри, проведувам време со нив, но кога седнувам да јадам со нив, знам дека тоа што го јадам е халал, бидејќи тие ме почитуваат, значи, сето тоа заради цврстината на настојувањето со иманот. Last. Последното прашање. Mr. Jigrin, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I have two questions. One of them is, can I take a picture with you later on? Yeah. And the other question is off the topic. I would like to ask regards Allah subhanahu wa ta'ala, why he creates bad people. And it's a wise question, so I would like to re-question it more. No. I mean, why Allah creates bad people? And even though they are created, you know, they're going to hell. Why would he create a human being to go in hell? Okay. Alhamdulillah. So there's Значи, накратко, второто прашање е зошто Аллах има створено лоши луѓе? Зошто се створени лоши луѓе кои што на крај ќе завршат во пеколот? This question is a very big question. I was looking for it around, but It take a long time to explain it. It's a subject. But Големо прашање и би требало малку повеќе време да може да се објасни. But I make it very simple, just one, two example. Ќе дам две кратки примери. Question why Allah created bad people is just like why Allah created the Satan. Who made the bad people? Shaitan. Did Allah create bad people? If you look at the creation of Allah, Allah never create bad people. Allah never create bad people. And even the Prophet said, "كل مولود يولد على فطرة." Every child is born clean, fitrah, sinless. This is what the Prophet said. And even Allah said, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." The best form. I create human in the best form. And Allah said, "ولقد كرمنا بني آدم." And I have honored the children of Adam, everybody. But in the same time, of course, like you said, He knows this is go to hell. Of course, He knows. He knows their destiny. He knows everything. So my question is why? Why? Only He knows. Because He created everything, He know why He created. Only He know why. And He want us to learn. You cannot say that Allah don't know. Allah knows everything. But what must you do? Do you want to be the bad guy or the good guy? Allah create halal and haram. He create cow, sheep, halal animal. Pig also He create. Why He create? It's up to Him, He is the creator. To show you that I am the creator, I can do anything I like. That is different from us. The creation is different from the creator. It's up to me. But in the same time, He guides us, He shows us the way. And He said, "Eat this halal. Don't eat this haram." If you choose to eat haram, who to be blamed? He created us, He said, "Come to my paradise, come to Jannah. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم الجنة." Send glad tidings to people who believe and do righteous deed, you will enter Jannah. And He said, "Don't go to hell. Don't go to hell." He showed us. And then He leave it to us. You decide. وهديناه النجدين. Allah shows us two way. And He show you the right way, and He warn you about the wrong way. But if you choose to go to the wrong way, you don't blame Him anymore. But He created all of us. And He never said that, "I created you and you go to hell." No one know that he's going to hell. No one know. Until you say, "I want to go to hell." Then what can I do? Allah said, "Don't go to hell." I close in Ramadan, I close hell fire. I open Jannah. But you also knock the door of hell, "Open, open, open." He will open again for you. If you look at the creation of Allah, it's beautiful. But do Allah know? Of course, He knows. Do we know? We do not know. There's one hadith, beautiful hadith. Allah said to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in hadith Qudsi, the meaning of the hadith: There will be a person who will do a lot of good thing early. At the end of his life, nearly maybe just another meter to go to paradise, to die, he do all the bad thing and he have a bad ending. And he go to hell. He was very good. From 25 years old to 50 years old, good. No drinking, no alcohol, no gambling, no cigarette, no, all good, good, good. Namaz, namaz, go to the mosque. But after that, something happened. He became so bad for 2 months and then he died. There is a bad ending. Some people are so bad. They don't pray, they don't fast, they do all the bad thing, the haram thing. But 1 month before he want to die, he changed. And he start to pray. He start to make tawbah. He died, he have a good ending. Husnul khatimah. He go to paradise. So people always ask me, then I don't know whether I have a good ending or bad ending. Now I'm good. If 1 month before I want to die, I become bad, oh, then it's bad luck for me. So let me enjoy life. If Allah say I go to hell, I go to hell. So let me enjoy Jannah, dunya. You cannot gamble. Allah is telling us, you cannot lie to God. You cannot cheat Him. He knows everything. You can pretend to be somebody who you are not. You can be a hypocrite to the people, but you cannot cheat Allah. Allah is telling us, just telling us that He knows who are the right good people and who is the bad people. But He did not create us to be bad. No. He created us to be good. But if you choose to be bad, He warn you again. And then He said, "You come back to me, I forgive all your sin." لا تقنطوا من رحمة الله. Don't give up hope with God. You have commit all the sin. You remember the history of Bani Israel, one man killed 99 people. Amen. So bad. This man, he's a very strange man. He is so powerful. When he look at somebody he don't like you, he kill you. For no reason. You walk in front of him, he don't like you, he kill you. And nobody can fight with him. He's so tough, so brave. So after killing 99 people, he get bored. He get tired. "Oh, why I kill people?" Then he go to a abid, a person who are very close to God, pray, ask him for an advice. "I want to make tawbah. Can God forgive me?" The guy asked him, "What kind of sin have you committed?" "I killed 99 people." "99 people you kill, and now you want to make no tawbah?" "No tawbah." He killed 100. He make it 100. Easy. And he went to an alim. This is an alim. Have knowledge. This is an abid, but have no knowledge. He said, "What sin have you committed?" "I have asked one man before. He asked me how many people I killed, 99. He said, 'No tawbah,' I make 100. And he asked him, 'What do you think? God will forgive me?' He said, 'God is all merciful and He accept all repentance. One condition, you really want to repent. How? You must make hijrah. Move." What is the name of this city? Skopje. Skopje. And what is the nearest? Kumanovo. Tetovo, Kumanovo. Yeah? Tetovo, Kumanovo. Example, the name of the city. He said, "Now go, make hijrah." And he was on the way. Malaikat Maut waiting for him. He never prayed, he never fast. Just he make a tawbah, real tawbah. He make hijrah. And then Allah Send angel of death, take away his soul, and angel of hell came down, angel of paradise also came down. Argue, and at last Allah said he is the people of paradise. Now this is to tell us, don't give up hope to Allah and don't become bad. But if you are bad now, please repent to Allah. Don't gamble your life. But you cannot lie to God. God knows everything. So there is some of the hikmah that only Allah knows. But like I said, it's a big issue. There are many things to discuss. You may have other example to counter, but I have more hujjah to explain to you, but it take a long time. But inshallah, have husni zan billahi ta'ala, good thoughts to Allah, and may Allah bless us, may Allah guide us. You can end this first. I will make it short. Одговор на прашањето, значи, Аллах го има створено и ѓаволот, и ѓаволот е тој што ги прави лошите и луѓето да бидат лоши. Значи, не се луѓето створени како лоши од самиот почеток. Знаеме многу јасно дека сите деца се, кога се раѓаат, се природно, се чисти и се во нивната најдобра форма. Туку понатаму во животот луѓето избираат да станат едното или другото. И тука е разликата, значи, се работи за избор на самите луѓе понатаму, не е дека Аллах ги створил лошо, едните луѓе лоши, а другите добри. За време на нашиот живот имаме време да се подобриме, имаме време да се смениме, и останува на нас, значи, да избереме што ќе бидеме понатаму во животот. Ние денеска, доколку не прашате, никој нема да знае дали сте добри или лоши, дали ќе завршите во џеннетот или во џехенемот. Никој од нас тоа не го знае. Го знае само Аллах. И нашата добрина, и нашата искреност, или нашата лошотија повторно ја знае само Аллах. Не може другите да го знаат. Проформа како изгледаме пред другите луѓе е нешто што може да ги измами луѓето, но во ниеден случај не сме во состојба, значи, да го измамиме нашиот Створител. Секако дека имаме примери во минатото кога еден човек живеел многу добар живот и богат, позитивен живот, но на крајот, значи, направил едно лошо дело и завршил како лош човек и завршил во пеколот. Додека имаме пример каде што некој живеел многу лош живот, додека при крајот на неговиот живот направил едно добро такво дело што Аллах го примил, значи, во џеннетот. И не би сакал да одолговлекувам повеќе, бидејќи немаме многу време. I just cut it short. And before I end, I hope that you don't forget to pray for me, for my family, and I will pray for all of you. And may Allah subhanahu wa ta'ala unite the heart of the Muslim and make us have love and mercy between ourselves and make us a good Muslim. وآخر دعوانا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Само еден мал подарок од џамијата. Може да го земете. Wa alaikum assalam. Thank you. How are you? Takbir! Allahu Akbar! Can see the picture, small picture. Okay, then what's your name? Amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum.